Бидејќи рек Битола е најголемата, што викаме народски, златна кокошка. Таму милиони, милијарди се крадат. Во последните 30 и нешто години од постоење на централата, милијарди се имаат искрадено. Еве ќе ви кажам еден пример. Не е битно која компанија. Значи, рек Битола, државата на приватни компании им дозволува да копат јаглен, да ги користат нивните машини, багери и така натаму. Јас секогаш велев, и кога бев кандидат за градоначалник во Битола пред 4 години, велев зошто рек Битола државата не купи, ако им е потребно, машини. Ние ако трошиме годишно 10, 15, 20 милиони евра за да ги рентаме тие булдожери, зошто не можеме да ги купиме, тоа наши ќе си бидат, ќе вработиме луѓе кои што ќе ги поправаат, ќе ги одржуваат и така натаму, шофери и така. Но таму се перат огромна сума на пари. Секоја сделка, секој, буквално, што е направен тендер, се дели помеѓу директорите. Гледате што се случи, има некое апсење, нормално, на директори од рек Битола. Тука е нашиот битолчанец кој што беше главен на републичко ниво, Васко Ковачевски.